Специфичноста на оваа акција е да ја разбудиме солидарноста и хуманоста на нашите сограѓани кавадарчани. Воедно упатуваме апел да бидеме што е можно повеќе солидарни и похумани, посебно со акцент на оние фамилии кои што, заради тие фамилии кои што се со социјален ризик, фамилиите на кои што им е потребен дополнителен оброк. Застанавме тука на место кое што е доста фреквентно, заедно со нашите волонтери од Еко Живот и од Банка за храна, со поддршка на Општина Кавадарци, градоначалникот Митко Јанчев, да ја покажеме нашата солидарност, да покажеме дека, ете, во Кавадарци работиме на тие човечки особини кои што се за поздрав и сме задоволни од досегашната излезност на оваа активност. Оваа активност ни е поддржана од проект на Банка за храна Македонија преку проект финансиран од Сивика Мобилитас и воедно Еко Живот заедно со Општина Кавадарци и Банка за храна Македонија нема да престане со нашите активности и ќе бидеме сѐ поупорни во обидот за искоренување на сиромаштијата и гладта во нашата општина. Мотото на акцијата: помалку гладни, повеќе среќни. Повеќе среќни, да, дефинитивно. Со сѐ почестите светски пандемии, економски кризи и така натаму, бројната состојба на гладните, сиромашните во нашата општина пополека се зголемува и наш предизвик ќе биде сѐ сега и ќе биде во иднина да ја искорениме гладта и сиромаштијата. Бензинска пумпа ДМД Оил.